на територија во Македонија. Меѓутоа, еве, добро, вие ме прашате за тоа. Јас би сега малце би отворил, бидејќи ги охрабруваме нашите журналисти, нашите новинари да почнат повеќе да се бават со откривачко новинарство. Би предложил да се истражат сите средства финансиски, девизни и денарски, кои служба за државна безбедност со кои располагаше како спецсредства. Јас кога отидов од мојот сектор како началник на факултет за безбедност, предадов 9000 наполеони во канта и 27 кила злато во шипки, а да ви кажам, не се сеќам више колку се средства во девизи имам оставено во каса, кои пари после растурање на СФРЈ некаде испарија. Ние имавме пари, значи девизи имавме од норвешки и шведски крони до румунски леи и албански леки. Така да, кога испраќавме наши оперативни врски, соработници на задача во странство, не моравме да бараме пари од банки, туку можевме да ги поднесуваме и девизни средства да им ги надоместуваме. Не имавме средства во Демир Капија. 91 година, мислам, требаше да се слави 1 мај. Марика Ботева беше директор на градскиот СОК, служба за општествено книговодство, и бидејќи ме познаваше мене лично, ја бев советник тога и на министерот Јордан Мјалков, ми се обрати и ме молеше да обезбедиме, тога и владата одлучи да им се исплати личен доход на сите работници за 1 мај. А немаше доволно печатени, уште беа бонови, а требаше да се вклучат новите денари. И настане вакуум, нема пари. Она бараше да го замолам и да средам со министерот Мјалков, Јордан, да им дадеме од парите што беа во Демир Капија, во тие наши безбедносни трезори, да се земат и да се исплатат, и така ние интервениравме и можеа нашите работници да си направат еден